Премиере, едно прашање за вас. Почна вчера седницата на која што значи практично и последна фаза на гласање на уставните измени, но и во дневниот ред кога беше гласан, видовме дека недостасуваат два гласа на претениците. Обезбедено ли е потребното двотретинско мнозинство и дали би за вас е прифатливо барањето на движењето БЕС за бришење на македонско пред државјанството и кому смета ете ова барање во коалицијата за да се одолговлекува процесот на обезбедување? Добро, во делот на процесите во преговорите, јас повеќе учествувам како председател на Социјалдемократскиот сојуз и представник на оваа коалиција, предводена од СДСМ, заради тоа што ниту можеме да бидеме гаранција за сите 80 пратеници кои што треба да обезбедат двотретинско мнозинство, ниту е добро да бидем. Самиот процес со своите квалитативи гледате дека има check and balances, односно корективи на самиот систем, и тоа е убавината на еден ваков демократски процес, преку дебата, преку инклузивност, за која што зборуваме долг период, на крајот ќе дојдеме до вистинските решенија. Да не бидат лошо пренесени пораките во јавноста, уште еднаш на внимателен начин, ќе кажам. Значи, БЕСА е принципелно поставена во ова прашање. Како што се и осумте пратеници од ВМРО ДПМН и коалицијата принципелно поставени и се, еве да ги кажам така, први, не единствени, но први заштитници на идентитетот македонски. Но суштината на БЕСА е преку формулацијата македонско крос граѓани на Република Северна Македонија, да не се остави впечаток дека албанците, турците, србите, власите, бошнаците, ромите и сите други во државата ќе бидат македонци. Тоа е суштината. Овде се изнаоѓаат техничките аспекти на решавање. Секако државјанството е македонско. Со македонско и така ќе остане. На крајот нема дилема, БЕСА не бара да се смени идентитетот или слично. А будното око на осумте пратеници токму тоа го прави. Јас сум исто тука и другите пратеници, за да на крајот се изнајдат техничките формулации. На тоа работиме, како државјанството за сите да биде македонско, крос граѓани на Република Северна Македонија, а сепак да не албанците и другите помал етнички заедници бидат македонци. Оти не се македонци, се албанци од Македонија, се турци од Македонија, се срби од Македонија. Тука е формулацијата која што се наоѓа и јас сум транспарентен и верувам дека транспарентноста секој пат овозможува да допре процесот да сите, заради тоа што и не сакаме да предизвика непотребни, негативни последици во самиот процес, затоа што навистина е чувствителен. Македонците во државата не треба да се плашат дека некоја албанска партија или албански пратеник бара да биде загрозен идентитетот. Тама работа, сите се бориме за тој идентитет кој што беше оспорен до сега, конечно да биде загарантиран. Албанците го направија тоа и на референдумот и во подршката на договорот и слично. Истовремено па ние македонците немаме намера некој етничка припадност или чувство да го преиначиме. Тама работа, тоа се човекови вредности, права и слично. Така да во тој дух се движат разговорите. Вкупната бројка на вистина ќе се знае на самиот акт на гласање. Еве вчера на утврдување на дневниот ред беа 78, 77, 76 и слично. Ќе видиме на првиот амандман. Денеска, како што знам по дневниот ред, се отвара прво обшта расправа, односно прво се утврдува потребата, се гласа со 61 пратеник, после обшта расправа по амандманите, па по текстот на амандманите. И овде има прифаќа предлагачот, а јас сум тоа од името на владата, или не во делот на амандманите, се заокружува процесот, па се гласа секој амандман со двотретинско мнозинство. Првиот пат ќе го видиме веројатно денеска, ако бидеме подготвени токму за тоа согласно процедурите, дали постои двотретинското мнозинство. Мене како овластен предлагач на владата и предводник на овој процес, ми е важно да покажам пред сите дека направивме се. Верувам до небото во овој процес. Апсолутно од непроценлива важност за нашите граѓани, за Македонија и за нејзината иднина. Но секако одговорноста е на крајот на пратениците и верувам дека ќе се смогнат сили да се соберат најмалку двотретини или најмалку 80 пратеници за да се изгласат амандманите, заради тоа што после тоа следува гласањето во грчкиот парламент. Пратеници, значи ли тоа дека тие не дозволуваат да се прифати ваквото барање на БЕСА? Јас давам важност на секој и сакам да им дадам важност. Заради тоа што секогаш и како политичар сум се трудал тоа дека сум бил опозиција, еве сега имам прилика да видам коректив од опозицијата, која што во името на осумте пратеници се настапува. Затоа го давам ова како важност. Секако јас сум македонец, стојам тука на ова линија. Коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Но убавината на разноликоста внатре во обезбедувањето на двотретинското мнозинство значи будно око од секој аспект.
етнички, од било која заедница, социјален или било кој аспект да не биде повреден. И на крајот добивме квалитетни уставни амандмани и уставен законник, кој ќе отргнува дилемата. Идентитетот е загарантиран. А тоа беше прашањето. Го потврдивме. Истовремено, отстранивме одредени слабости, како што беше чувството дека помалку бројните заедници се времено овде. Не се времено, тоа е нивна татковина. Овде се родени и тие, и татковци, и дедовци, и децата им се родени овде. На сегашните генерации и внуци, веројатно. Суштината беше во она што дебатиравме, на вистина да се осеќаме сите еднакви граѓани. И убавината на ваквата дебата, која што трае 3,5 месеци, еве завршува овие денови, е на вистина тоа што го правиме, да биде од интерес на сите граѓани, да биде од интерес на државата и да ги отвори на крајот перспективите на Македонија. За мене? Да. Истата тема. Вчера Билалка Сами во емисија на телевизија 21 каже дека двајца претеници на движењето БЕСА нема да гласат, ако што не се прифаќат нивните барања. Но во другата страна, Ка Сами е многу оптимист дека ќе постигнете договор. Дали вие сте и ако не, дали имате план Б за постигнање на двотретинско? Ме радуват оптимисти луѓе. Затоа што со оптимизам на вистина и семејството го движиме, и средините во кои што живееме, и државата наша. Господинот Касами знае зашто разговараме, тоа што го зборев сега. И знае дека треба само волја да има решение, во кое што и тие би биле задоволни, и 8-те пратеници, и јас како премиер, и целото мнозинство, најмалку 80 пратеници, а верувам и тие што не учествуваат во дебатат. Затоа што ваквиот процес на дебата на крајот ги вади максималните квалитативи, и тоа е веројатно убеден дека може да се најде решение на оваа прашање. Оти тој вели, јас сум албанец и не треба да станам македонец со тоа. Јас се давам подршката на нашите браќа и сестри македонци од Македонија и нека биде загарантирано македонскиот идентитетот и по преговорите, овде каде што се работи за државјанство, citizenship, nationality, е државјанство, не е етнисити, не е етничка припадност. Но баравме да стои македонско, да ни биде еднаш за секогаш вековно верификувано. Оти беше оспоруван. Тоа е нашата придобивка од договорот. Покрај членот 7, кој што ја гарантира нашата национална посебност и слично, па и македонскиот јазик. И сакаме сето тоа што е придобивка од договорот да го сочуваме. И тоа е свесен за тоа. Но апсолутно правото на играта на зборовите е важно. Ке се обидам да ги парафразирам зборовите. Македонис не е исто како македоник. На албански како се преведува? Дали си македонец или си на Македонија? Така? И веројатно, ако бидеме креативни, ќе ги изнајдеме решението. Како тоа да биде формулирано? Тука е решението. Јас го немам дури ни мојот гласот и немам право да гласам. Овој процес може да биде гаранција да се обезбедат пратениците. Гледате како. Јас верувам дека, го зборувам тоа јавно, пратеникот Панчо Минов ќе гласа. Но работеше на амандманите, вграден е на 3-4 пати во амандманите. И тоа е составен дел со неговата креативност во предлозите, во придобивка за сите граѓани за Македонија и е составен дел тоа што го предложи на евентуално новиот устав доколку се изгласа ваквите 4 амандмани и уставниот законник. Така да секој пратеник на некој начин е вграден. Јас вчера зборував за сите политички партии кои што учествуваат во овој процес и како на секој начин се вградени. Не можам да кажам во моментот дали ќе има 80. Секако деновите се броени. Зошто? Заради тоа што постапката е отпочната. Еве денеска зависно од дискусијата, веројатно може да се развие да се гласа, најдоцна утре еве може да се гласа. Јас верувам дека денеска треба да се гласа. Првиот амандман нема, не ги гледам тајминзите, моментите, опозицијата од ВМРО-ДПМН предводена од Мицковски не е таму, така да логиката каже дека денеска треба да се гласа. И ако покажеме дека не се гласа, тоа е тоа. Одговорността ќе се ја понесеме сите за процесот, сепак одлука на пратеник е тоа, секој ја знае самата одговорност и ќе си живееме со таа одговорност. Ако се изгласа, исто така среќата ќе ја споделиме. И таа одговорност позитивна од таков аспект со неа ќе живееме и ќе се радуваме и ќе чекаме сите убави работи кои што допрва треба се отворат за Македонија со интеграцијските процеси, со немање повеќе небилатерални проблеми со соседите, сето тоа носи бенефит, реков најповеќе економски бенефит за граѓаните и државата. Така да денеска ќе се знае. Ако нема мнозинство, следува централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз и понесување на одговорност, друго нема. Ако има, продолжува процесот и готово. Ставивме се на оваа карта. И апсолутно во политиката, како се
Зимат ловорики и бенефити, така се носи и одговорност. Немам предрасуди, растеретен политичар сум, дојде моментот на одговорност. Или ќе не има 80 најмалку, или секако ќе следува одговорност.